Добар ден. Откако Државната комисија за спречување на корупција отвори предмет против Христијан Мицкоски и неговите хидроцентрали, Мицкоски најави повлекување од бизнисот. За потсетување, Мицкоски бизнисот со хидроцентрали го добива во време кога бил советник на неговиот ментор Никола Груевски. Тоа е класичен судир на интереси. Во 2015 година, кога Мицкоски бил советник кај Груевски, конзорциумот во кој има удел Мицкоски, токму од владата на Груевски добива државно земјиште од речиси 33.000 метри квадратни за изградба на хидроцентрала. Истовремено, не е точно дека уделот на Мицкоски е само 7%. Официјални документи покажуваат дека во втората половина на 2017 година во конзорциумот Минка Енерготек била направена промена во сопственичката структура со пренос на уделите. Со таквиот пренос, Енерготек ДОО Скопје на Мицкоски во конзорциумот Минка Енерготек има удел од 99%, додека Минка ДА ДОО Струмица има удел од само 1%. Кои се вистинските причини за овој потег на Хидро Мицкоски? Од што се плаши Мицкоски да не се открие во овој случај? Ви благодарам.